На граѓаните на општина Штип би сакал да се заблагодарам за оваа чест и признание. Штип, Европски град на спортот за 2024 година. Ви благодарам. Штип го доби признанието за Европски град на спортот за 2024 година. Во Брисел вчера вечер делегацијата предводена од градоначалникот Иван Јорданов го прими и признанието, а Јорданов упати благодарност од името на сите граѓани. Според него, титулата е стимул за целиот град, следната година да биде година на спортски успеси, подобрување на спортската инфраструктура и условите за спортот. Токму тоа е и обврската на градовите кои ја носат титулата Европски град на спортот, а за тоа може да побараат поддршка од Европската комисија, односно ќе имаат зголемена можност да ги користат европските фондови. Оценката дека Штип е подготвен да ја носи оваа титула е донесена врз основа на 12 критериуми. Штип е во групата со уште 12 други градови, кои на гала вечер ја добија оваа титула. Штип е вториот град од Македонија со титула Европски град на спортот по Куманово, кој титулата ја понесе во 2019 година.